Так, господин Спасовский. Благодарам, почитувани екселенции, почитувани амбасадори, почитувани професори, представници на академската јавност, почитувани колеги полицијски службеници. Би сакал на почетокот на оваа конференција во моје лично име и во име на Министерството за внатрешни работи на Република Македонија да ви посакам топло добре дојде во Охрид и во Република Македонија. При тоа дозволете ми да го изразам своето искрено задоволство за честа што Министерството за внатрешни работи е домаќин и координатор на овој настан заедно со мисијата на ОПСЕ. Во Скопје, чие што пак континуирана поддршка и соработка и овој пат е резултира со одржување на еден значаен собир посветен на исклучително важна и актуелна тема, како што е насилниот екстремизам, радикализмот, тероризмот и менаџирањето на кризни ситуации како резултат на истите. Се разбира голема благодарност и до нашите пријатели од мисијата на ОПСЕ во Република Македонија. Почитувани, екстремизмот представува феномен кој по правило е насочен против восстановените вредности на едно општество, при што во себе се одржи препознатливи елементи на насилен криминал. Заканата од насилниот екстремизам е комплексна. Тој може да ги дестабилизира државите, ги подрива обществените норми и вредности и повикува или директно предизвикува насилство. Поврзаноста на екстремизмот со тероризмот, како и неговиот диверзитет, кој варира од популаризирање екстремистички идеи до заговарање насилство за реализација на целите, овозможува овој феномен да ги надминува националните рамки и да добие меѓународна димензија. Впрочем, денес во светот, како никогаш претходно, такви примери имаме безброј. Голем број земји во светот, меѓу кои и Република Македонија, се соочуваат со тие современи ризици и опасности, произлезени од екстремистичката действителност кои се прелеваат од национални, во регионални, па и по широки контексти. Објективно гледано, Македонија во континуитет е изложена на асиметрични закани кои произлегуваат од зачестеното манифестирање на етничката нетрпеливост, верска нетолеранција и екстремизам, кои пак создаваат погодно тло за радикализација која може да доведе до тероризм. Актуализирањето на феноменот странски борци, односно интернационализацијата на екстремистичко-радикалистичките концепти, како и напливот на мигранти и бегалци од земјите на Блискиот Исток и Северна Африка, придонесе кон зголемувањето на заканите од тероризам, што за жал во повеќе случаи веќе се оствари. Имајќи го предвид се тоа, мислам дека клучен предизвик е детектирањето, односно раното предупредување и идентификација на можните закани во тероризм. Во таа насока Република Македонија врши постојана надградба на нормативните и институционални капацитети од системот на националната безбедност, носи заедничка безбедносна стратегија и развива и применува ефикасни и функционални механизми за справување со постоечките закани и ризици. Како пример би сакал да ја посочам превентивната стратегија како систем од нормативни безбедносни и пошироки социолошки мерки за борба против овие безбедносни феномени, менаџирање на последиците од радикализацијата и намалување на ризиците од тероризм. Оваа стратегија се базира на нужноста од идентификувањето на причините, условите и факторите кои продуцираат екстремизам, но и идентификација на нивната интеракција. Потоа дефинирање на појавните облици и развојни тенденции на екстремното и терористичкото делување, особено по појавата на нови облици на тероризам и промена на терористичките тактики. Во контекст на нормативата на оваа поле, би ја споменал најнапред Националната концепција за безбедност и одбрана на Република Македонија, според која државните институции и органи, надлежни за борба против тероризмот, своите мерки и активности ги преземаат врз основа на позитивната законска регулатива и пред се Уставот на Република Македонија како највисок правен акт кој дава гаранции за остварување и заштита на основните слободи и права на човекот и граѓанин. Покрај тоа, во низата законски и други релевантни акти, како што се Националната стратегија за спречување на перење на пари и финансирање на тероризм и Национална стратегија за одбрана на Република Македонија, појдовна основа за институционалното делување представува Национална стратегија за борба против тероризмот 2015-2020 година.
Во овој контекст сакам да истакнам дека оваа национална стратегија за борба против тероризмот е изготвена без подготвен акциски план за нејзино спроведување и дека таа представува добар основ за преземање на репресивни мерки во борба против тероризмот. Меѓутоа сите ние сме свесни дека ефикасно справување со тероризмот и сите негови појави, форми и облици може да се постигне единствено со преземање на превентивни мерки и активности. Затоа надлежните институции во Република Македонија веќе подготвуваат нова национална стратегија за справување со насилен екстремизам и радикализација кои водат кон тероризм. Во оваа прилика би сакал да посочам дека владата на Република Македонија истапи пред домашната и пошироката јавност со акциски план наречен план 369, кој што всушност ги означува мерките и активности што треба да се спроведат во наредните 3, 6, односно 9 месеци. Ова е почетната точка преку која се најавени итните реформски приоритети, меѓу кои и основање на Национален комитет за спречување на насилен екстремизам и борба против тероризмот. На своја седница одржана на 4 август годинава, владата на Република Македонија донесе одлука за именување на Национален координатор за спречување на насилен екстремизам и борба против тероризм, како и двајца заменици национални координатори, еден за борба против тероризм и еден за спречување на насилен екстремизм. Верувам дека членовите на овој комитет, најавени за учество на оваа конференција, ќе дадат голем придонес во нејзината успешност. Последно, но не и помалку важно, дозволете ми да посочам на неколку предлог мерки за превенција на закани и ризици од аспект на екстремизм и тероризм, каде се следувајќи ја нивната сложена природа, може да се заклучи дека е неопходна засилена колективна акција и тоа не само на безбедностните служби, туку и на сите обществени чинители од политички, правен, образовен, социјален и верски аспект. Прво, тоа е идентификацијата на сите фактори кои водат кон радикализација и има, така да кажем, терористички потенцијал, како и нивен мултидисциплинарен и интегриран третман. Потоа водење политика на проактивно превентивно делување наспроти репресивните мерки, со остварување баланс помеѓу ефикасната заштита од современи ризици и опасности и заштита на веќе стекнати слободи и права на граѓаните. Трето, постојано развивање и надградба на нормативната и институционалната инфраструктура на државата, согласно растечките закани од тероризам и неговите современи појавни облици. Примена на комплексни, едукативни, социјални и безбедностни мерки и активности од страна на сите обществени чинители, државни и невладени. Конкретни проекти за дерадикализација на веќе радикализираните поединци и рехабилитација, односно ресоциализација на поранешните терористи. Почитувани би сакал да предочам дека онаму каде што имаме најмалку успех е всушност нашата реакција на идеолошкиот предизвик на тероризмот и закана од оние кои го промовираат. При тоа мора да бидеме јасни. Проблемот е идеологијата на екстремизмот и тероризмот, а не религиозното легитимно верување. Би сакал исто така да потенцирам дека не смееме да дозволиме екстремистички организации да се спротиставуваат на нашите вредности за универзални човекови права, еднакво пред законот, демократијата и целосното учество во нашето општество. На крајот дозволете ми, наместо заклучок, да изразам надеж дека овој значаен собир и втора меѓународна конференција во организација на Министерството за внатрешни работи на Република Македонија и мисијата на ОПСЕ во Скопје ќе послужи како одлична платформа за размена на искуства и научни истражувања во областите на насилен екстремизам и радикализација која води кон тероризм. Исто така се надевам дека свесноста за опасноста од ова големо обществено зло е веќе комплетно изградена во сите сфери на общественото живење и дека сите ние заеднички ќе придонесеме кон зголемена ефикасност во борбата и спречувањето на насилниот екстремизам и радикализација. Ви посакувам успешна работа и благодарам на вниманието.